Сообраќајната инфраструктура и поврзаноста на овие 17 населени места во општина Јагуновце, како течат работите, дали сите села се успешно поврзани со современи патишта? Асфалтиравме целосно пристапниот пат до населено место Ратае, средства преку Светска банка. Асфалтиравме нов локален пат во Копанце, исто така преку средства од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој. Поплошивме пат, односно изградивме нов пат до манастирот Свети Ѓорѓија во село Туденце, што е еден културна реткост на ниво на Република Македонија, манастир кој темелите датираат уште во далечниот 5 и 6 век, и тоа ќе биде нова туристичка атракција во нашата општина. Имаме изработено многу локални улици во сите населени места. Значи, нема населено место од општина Јагуновце што не е изработен нова улица или нов пат. И со гордост можам да кажам дека после овој мандат не може да се најде неасфалтирана или непоплошена улица во нашата општина во ниту едно населено место. Ни остануваат обезбедени средства и завршена јавна набавка за патот од Подбреѓе до Ротинце во должина од 4,3 километри и локалниот пат од регионалниот пат Тетово Јажинце до село Рогачево. Исто така е завршена јавната набавка, значи очекуваме пролетва и во должина од 1,4 километри овој последниот пат и со тоа мислам дека целосно ќе имаме покриеност на локалната патна инфраструктура. Се разбира, можеби постојат некои мали сокаци кои треба да се доработуваат и сепак патиштата се инфраструктурни објекти кои редовно треба да се обновуваат, да се одржуваат, да има крпење на ударни дупки и така натаму.